Првиот човек на Дојран, Бурче Стамов, повторно не ја потпишал одлуката за референдумско изјаснување на дојранчани за отварање рудници, зашто советниците од ова општина експресно свикаа воредна седница на која ја потврдиле веќе донесената одлука. Со истата, референдум во Дојран ќе има на 23 јули за комплексот Казандол кај Валандово, но и дали да се отвори нов рудник бидејќи е доделена концесија за локалитетот Башибос Байрамос на скопската фирма Сурскор. Активистите барат граѓанско изјаснување. Да, во овој дел 27 концесии на ниво на државата 17 концесии беа издадени во еден ден без да се прашат пред граѓаните. Затоа ние инсистираме на референдум, каде што граѓаните ќе одлучат дали сакаат или не сакаат рудник. Прво да се изјасне граѓаните на референдум, па потоа како ќе се одлучи. Градоначалниците од Југоистокот вчера побараа од владата да се произнесе за веќе издадените концесии и референдумите што се одржуваат во општините. Премиерот Зоран Заев вели дека стручните служби веќе работат и ќе се постапува согласно законот во интерес пред се на граѓаните, но и инвеститорите. Нема поважно од животот и здравјето на граѓаните. Апсолутно државата е подготвена да се откаже од своји приходи во буџетот или било што друго, наспроти императивот животот и здравјето. Веќе работат стручни служби да реагираат согласно референдумите, она која што е по закон, по устав, ќе биде постапено во интерес на сите. Тоа е пред се граѓаните, но секако имајќи го аспектот и интересот на инвеститорите, кои што добиле договор за геолошки истражувања, може би некој за експлоатација. По Гевгелија и Богданци, Дојран е третата општина каде ќе се одржи референдум за или против рудници, додека во Валандово се чека подпис на одлуката за референдум од градоначалникот Никол Чечуриновски.